Граѓаните имаат многу нешта да кажат, а сега ќе ни каже нашиот сограѓанин по потекло од Село Град, кој долги години живеел во Швајцарија и сега повторно е тука, пензионер. Темата која е многу актуелна, загадувањето во големите градови. Што имате на оваа тема да кажете? Е, ќе ви кажам, Валери, јас прв пат ојдех 67 у Швајцарија у март. А немаше многу ни југословени, ни македонци немаше. Германски јазик бржи го научих. Кога го научих, после, през 70-те години, 80-те, почнаа да дојдат многу југословени. Арно ама ме викаа мене да им тумачам, оти не знаат како повеќе у некоја граѓавина дојдат југословени, не може да се разберат. И заменувах многу палиро. Чак дури што остава ше ми се со него да се работи, да соработуваме. По 15, по 18 работника работевме. Работат под моја команда. Но, това сам го запаметил, три-четири згради големи кога сме растурали, ја ги распоредах кој што да работи и ме викаа у управата. Викаа ме и ми кажува: „Не смее да се пали пластика, мека, корава пластика, гума, синтетика, не смее да се пали.“ А ја викам: „Абе, за 10 грама, што е тоа?“ „Не, вика, не смее.“ Викам: „Зашто? Зашто ле?“ „Не се видат тие честички и за растенијата не чини, и за животните не чини, и за нас не чини. Това не смее да се помисли, не да се изгори.“ А, Валери, кај нас, у Македонија, у цела Македонија, ние сме народ, како што знаеме, и така кажува, 75-6% од населението, они си врзува едвај крај со крај. По Скопје, по другите градови македонски, дрва не може да си купат зимно време. Збира со тонове, има ги со илјади, илјади куќи кои не може да врзе с крај со крај, а они мора, приморано е човекот да има опстанок, да преживее зимето. Собира и пластики, и гуми, и синтетики, и прегорело улје. И тоа прегорелото улје, една стара дрешка која не ја носи, натопи ја прв пат, стави ја у печката и настава другите работи, гори и од тоа става температура. Нашите сограѓани у Скопје и по градиштата, тоа е прва работа. Не од колите. Од колите издува и тоа што се на бензин, тоа го преработува на брзина, нема никакви честички таму. Тоа по таква температура знаат тие механичарите. Ја го дека Истанбул има 3 милиона има коли. А така ли е, Валери? Да, да. Па не, па до толку не е. Работата најпрво е тоа. Второто, има фабрики кај нас без филтери. А нема кој да каже дали не сака, дали не сака да кажат, дали не знаат, не мога да знам. Без филтери фабрика не може тоа, ем за растенијата, ем за животните, а и ние сме тука. Да се одржава природната средина за да живее народот. Јас сам дошел 2000 километра, у село си живеа. И најпрво го чух, да ви кажа и тоа. Од тоа ването што оди та покојните у Канал 5. Ја оди, вика, на каранливите места. Тоа да се пренесе, тоа е збор македонски. Никаде ја по цела Македонија ода, по цели села и градове, никаде ранливи не сам видел. Само може да каже руални. А тоа вреѓа на сите нас и со кои правам муабет. Некој го пцува, ја не сам го пцувал човекот. Вика, але не сме, вика, ранливи. Каков е тој изговор у македонски јазик, не знам. Има многу работи да се кажува и за економијата, оти швајцарски јазик ми е познат на мене 80 на 100. Това тука што се работи, това голема разлика има од нашиот закон до таму. Кога чух јазе, 13 години имал или 14 стаж и пензија нема. Абе, 8 години ако има стаж, да му половин пензија. Он е давал тоа, одбивали са му на него. На него са му влекли пари од таму. Тие пари што си ги заработил, да си земе па да си однесе на децата дома да преживеат. Ако е четврта пензија, 4 години ако работил, толку му дај. Оти тие са пари негови. Никој не смее да му јаде маката и да му пие потта. Оти вика, има Бога и ја верувам во Бога. Това не смее човек ни да го помисли. Има многу работи и за политиката да кажуваме и за се, што е најважното за што е у Скопје и македонските градове. Това ме зачудува многу, а на никој до сега не му е текнало. Само, и оти слушам вести и ги сожалувам народ. Само треба да се преземе јаки мерки и тие пластики летно време да не се збира. Збирано е и у гаражи трупано, и во подруми, и во шупи што ги викаме ние, некои таквие тремове. Трупано, оти, слушај, не мога да ти кажа баш убаво, ама некаде околу 30.000 собира куќи у Скопје, това е со тонове, тонове. Оти летно време нема, јас се паза. И летно време нема до толку. Од това е, пренеси, ќе те моля, Валери, пренеси тамока да преземат мерки народо, да не се троват народо и децата, а туа се и животните. И тука е и растенијата што ги има. И за това оти немаш време да заклучиме, ако имаш време некогаш да одделиш од времето, дојдете, што ве интересира, ќе ви кажа. А важно и законите така, ако са това не може човекот тука да обстане, македонски човек со таа такова, со тоа допринос што го има и социјални работи. Се треба правилно и праведно да се работи, оти греота е за тој народ што живее тука.